Настанот длабоко ги разбранил душите и свеста на Штипјани од почетокот на овој век. Керката на богатото чорбажиско семејство Касапски и Лиеви, убавата Марија, родена во 1883 година, заведена е и грабната од преградките на своето семејство од страна на возрасниот бек. Се се случило во еден миг. Тој далечен ден, незината мајка, кога се вратила дома од вода, од Тополската чешма, ја затекнала само ширум отворената порта и празните одаи на ќерка си. Истиот миг се и станало јасно. Злогобните озборувања дека бегот ќе ја грабне незината ќерка сурово се обистиниле и неприкосновено ја обремениле стварноста на незиниот живот. Станала свесна за тежината на несреќата и гнев и очај наеднаш го освоиле незиното битие. Строга и достоинствена по дух, оваа мајка маченица, не можејќи повеќе да издржи, го направила единственото што и паднало на ум и отрчала право кај својот братучет Александар Кулаков, роден 1860-та, а починал во 1940-та година. Кај кого? Тогаш биле собрани неговите другари и кубејки си ги расплетените коси, избезумено почнала да вика. Без како гром ја облеале свеста на сите присудни. Време за чекање немало. Веднаш по првите изливи на револт и гнасење, поради дрскиот акт и сознанието за немојта да се стори барем нешто, многубројните роднини, пријатели и граѓани ја понудиле својата помош на несрекното семејство. Организирани од храбриот Александар Кулаков, дознаваат дека Марија се наоѓа во куќата на бегот. 7 долги денови се обидувале да ја вратат својата миленичка во семејството на кое му припаѓала. На крајот, една ноќ им успеало да дојдат до неа и да ја ослободат од куќата на бегот каде што била затворена. Кога тој разбрал дека му ја одвеле миленичката на неговото срце, по секоја цена решил да ја врати. Тогаш почнало едно големо надмудрување помеѓу македонците и турците во градот. За да му оневозможат на бегот повторно да ја грабне, роднините на Марија со помош на црковната власт во Штип и многубројните граѓани ја скриле преплашената девојка опеана во оваа песна во олтарот на градската црква Свети Никола. Ако се земе предвид дека според традиционалното христијанско учење најстрого е забрането жени да влегуваат во олтарот, не е тешко да се свати во колкава мера бил организиран и готово целиот град да ја брани својата Марија, која во тие судбоносни денови веќе станала символ на борбата за чест. Цела недела Марија со успех била криена и вардена во олтарот на Свети Никола. Нејзините помали братчиња, Аксе, роден 1891 година, а починал во 1963 и Коро, роден во 1885 а починал во 1936 година, секое утро кришул и носеле јадења на својата несрекна сестра, чија судбина ја предодредила подоцна да стане една од најопеаните ќерки на својот народ.
Сепак, благодарение на некој шпион, турците дознале за измамата на граѓаните и Марија пак била одведена од своето гнездо. За да ги одбегне на тамошните проблеми и компликации со немирните граѓани, Бегот решил веднаш да се исели од Штип со грамнатата девојка. Тој далечен ден, во почетокот на минатиот век, Марија Касапска Илиева за последен пат ја видела својата мајка. За последен пат ги видела своите братчиња Аксе и Кольо и за секогаш го напуштила својот роден град. Залезот зад Исарот ќе ја остане само како дамнешна слика, длабоко врежена во свеста, а сонцето над незината земја останува да свети без неа. Животниот пат ја одвел во Измир, каде што останала до крајот на својот живот. Време поминало и безброј бурни настани се одиграле на балконот и во Европа, кога браќата Аксе и Коло го добиле првото писмо од својата непрежалена сестра. Напишано било на турски. Потоа контактите им зачестиле. Марија, која таму по својата категорична желба не си го сменила името, редовно им пишувала на браќата за својот живот во Турција, а тие писмата ги носеле на турците од градот за да им ги преведуваат и да им пишуваат одговор. Во 1926 година, во едно писмо, ја добиле фотографијата од незините деца, син и керка, Коло, кого го крстиле по името на незиниот брат и Дајума. Контакт им представувале и турците од Штип, кои оделе кај своите роднини во Измир и пак се враќале. Еден од нив бил и Јусин, бакалчето, кој, кога и да одел во Измир, се јавувал кај Аксе и Коло и носел на Марија подароци и поздрави од семејството. Според неговото кажување, таа таму живеела во многу голема и богата куќа, близу местото Конак. Во разговорот со него, живо се интересирала за своите сограѓани. Сум далеку, во Измир, во Турција. Тука не е како дома во Македонија. Секој ден мислам на вас.
Kako je doma? Pozdravite mi ja Makedonija. По Втората светска војна, некои од незините родливи за прв пат отишле во Измир за да ја посетат веќе остарената Марија. Иако бегот веќе одамна бил починат, поради семејната приврзаност кон своите деца и внуци, немала сили да се врати назад. Сепак, една година пред смртта, посакала повторно да го види својот роден град и роднините кои и останале. Тешката болест и смртта сурово ја прекинале незината последна желба. Погребана во Измир, некаде околу 1960 година, веројатно и не слушнала дека во меѓувреме незиниот народ и испеал една од најубавите македонски народни песни. Нека песната што денес царува во нашето поднебје на своите волшебни крилја однесе барем малку од својата топлина и од сонцето над нашата земја во студениот гроб на Марија во далечната туѓа земја во чии преградки ја фрлила судбината. Yeah.